Дури 13 анестезиолози во средата дале отказ во клиничкиот центар при Универзитетот во Сараево, поднесувајќи барање за раскин на договорите. Како главна причина за таквиот потек се наведува незадоволството поради лошите услови за работа кои се однесуваат на лечењето на ковид пациентите и користењето на така наречените малина респиратори кои се сметаат за неадекватни. Директорот на центарот Изетбеговиќ тврди дека обвинувањата се неосновани и дека кинеските респиратори работат добро, но во моментов на федералниот премиер, на двајца министри и на посредникот им се суди за набавка на овие проблематични и преплатени машини.